Здраво, Рамче. Честито за победата, втората победа по ред, многу подобра игра. Денеска ден за одмор, дали се одморивте? Па да, се одморивме. Ручек, па видео. Да, гледаме Да, дали досега имавте можност да го запознаете градот? Или не, сѐ уште не? Па добро, сега не баш многу, имавме само еднаш кога излеговме така. Денеска се надам дека ќе имаме простор да прошетаме и сега убав град, многу интересно, град Шпанија и мене многу ми се свиѓа. Дали информациите од нашата страница некако ти беа под нош, дали имаше шанса нека да ја видиш страницата? Видовме, да, видовме, се знаеше за вашата страница, уште пред доаѓањето знаевме, читавме, значи, со ваша помош многу бевме информирани што како се дешава и сега за нас, родителите и навијачите на Македонија, информирани од вашата страница. И на крај една кратка порака за сите навивачи пред телевизија, пред интернет и овде во салата. Па добро, секако да не бодра до крај и мислам дека нема да ги изневериме и се надевам со ова, ние веќе 99% се пласиравме во финалето, али се надевам на барем уште една победа, со таа победа на првото место. Не дајте ни да бидеме заедно. Да им се одмаздиме на Данци. Да. Фала многу.